и НАТО ја построи работата. Генералниот секретар на Алијансата Шефер од Атина порача на Македонија и се џабе сите реформи ако не го смени името. Ја му викам, џабе му на суратов дебилен ако не си го смени полот. Значи, господине Јап Дехов Шефер, можете да се викате од сега Јана Шеферовска. Не, Шеферова, вака, ко бугарска курва, вака, од Пловдив. Да дава услуги на морските посетители на брегот. А и ова травеститов што мочам стоечки, ништо не е бољи. Да, да. Еротската привлечност, секогаш перверзните си се наоѓаат, си се препознаваат. Тоа знаеш како ти е? Тоа ти е ко у кафич два педера кои ќе се погледнат, одма се знаат. Како викаше Џек, радар сум, имам пинг, знам, вика, дека се така. Перформансите се исто така клучен збор кога се работи за името, вели Јап Дехов Шеферовска. Има разлика во тоа да се биде и да не се биде во НАТО. Мораме да разбереме дека Грција е членка на НАТО. Земјите кои се надеваат на членство не се членки на НАТО. И тоа е основната разлика, рече Шефер при посетата на Атина. Се обидувам сега да смислам една реченица која не би требало, Демет! Абе, можам ја да го кажам тоа, него децава нема да земат плата месец дена, ќе ме скинат од програма, не друго. Ја можам да го изговорам тоа, не ми е проблем. Чекај, ај, може со поблага, вака, ја со поблага асоцијација ќе ви го објаснам, а вие ќе го укапирате. Ако ти ставам прст у уво, ја ти ставам тебе прст у уво, или ти мене прст у уво. Така. Ја имам прст у уво и ти имаш прст у уво. Така. Само што сум јас во релативно подобра ситуација. Дали ја капираш разликата? Значи, ако јас тебе ти го ставам, и јас сум во НАТО, и ти си во НАТО, ама има разлика затоа што Грција е таа што, нели, сака да става. Е па, ако е така, ако е така, со левата рака и све ќе отиде кака. Фала ви, не треба. Бујрум. Да ви кажам, цел живот се залагам во оваа земја да, откако знам за себе, откако разбрав за НАТО, цел живот се залагам да влеземе во алијансата. Ама после овие заебанци со името, не. Но, многу сум безобразен. Знаеш како сум пистов? Овде низ уши ми извираат пцовки, простаклаци и така натаму. Бидејќи, што после ваква изјава на травеститиве, што ја уопште да зборам? Што сега? Очекувате сега ќе излезе некој со латинизми, вака ќе прсне прстолко, о, да, о, и вика, мислам дека е адекватно да во суштина дека ние мораме да го перцепираме влезот во НАТО како аспект. Е, ало! Ало! Шо, прстот у нос? Не, шо збориш, бе? No, thank you. Merci beaucoup. Чао, чао. А ние одма подитно. Сите што не сакаат да ни стават прст у уво и после да ни викаат, абе, еве, и ти имаш прст у уво, и ја имам прст у уво, со тоа што ја релативно сум боља ситуација, а исто е уствари, а? Нели? Е, не е исто. Е, не е исто. Не е исто. Како викаат? Кому му е на поубаво, бе? На прстот или на увото, кога прстот е во увото? Па вика и на двајцата, е, не, на увото му е поубаво. Остај ти тоа, знаеме. Да не се лажеме. Како трае женскиот, овај, машкиот оргазам? Машкиот оргазам трае толку, game over, завршивме работа. А женскиот трае 7,5 по Рихтер, едно пола сат. I'm totally pissed off. I'm